Пред Великденски пазарен ден во Обштина Штип, уште рано изутрина во градскиот пазар можеше да се забележи голема раздвиженост, бидејќи граѓаните се подготвуваат за празникот. Зеленчукот најмногу се бараше за салата, цената без драстични промени, средно висока, но пазарот не беше многу скап, согласни се купувачите. Па скапо ли е? Има парче зелка 30 динара. Там доле гледам на почетокот на пазара, 3 за 50. Може да си купите салата за Великден? Па ќе купиме, што да правиме, сакал не чел, мора да се јаде. Средни може да ви кажам дека се, тоа зависи и спрема примањето на луѓето, за некој скапо, за некој ефтино и така. Што се најмногу купува денес? Па зеленчук за првомајските, за великденските празници. Тоа салати, патлиџанчи, крставичка. Падна ли цената на доматот и на крставицата? Па можам да ви кажам дека е уште јака, 120 до 160 денари патлиџанот, крставицата 80 до 60 денари, за нашите стандарди е скап. Добри се, приступачни се, нормално, како секојаш. Добро, за сега салата не де по 10, лук, ромид 15. Добро су, нема лоши цени. Секој пазар и денеска исто, нема ништо промена, нема ништо разлика. Не скапо ли е? Има за секој, има и за сиромаси, има и за богаташи, и скапо, и ефтини, има се мешовина. Побарувачка има, велат и продавачите. Зелка, кромит, лук најмногу се троши, додаваат тие. Потезгите веќе можеше да се најдат и тикви, но нивната побарувачка се уште не го е достигнала врвот. Старо, се по старо, нема ништо ново. Краставичката е 80, марулата е 20-25, се исто. Да, да, зеленко се бара, да, секој сака да се јапне пресничко. Сега излезе наш струмички зеленчук. Има нешто увозно, но кај нас е наш домашно. Тиквичка береме сега прв пат. Тиквата на парче ние га трошиме, 30-20, околу 100 кило испагат, 90-100, зависи. Се бара само прега малко по-скапичко. Цените са исти како предходни пазари и уна за 1 месец. Иначе по брушката е прилично добра. Што се најмногу бара? Па највеќе зелка, марула, краставица и тие работи. А кај мене обично највеќе ми е траст броколата. Цената 180 килото е броковата. Се нудеа и земјени производи, но продавачите велат дека и покрај тоа што има побарувачка, не се трошат како на вчерашниот пазар во Кочани. Па денеска, да. За денот, за Великден си зимат, па исто, земјани. Само малку послабо е сега. Тука овде е повеќе за чист понеделник во Штип. Каква е цената? Скапо ли е? Па сега зависи. За кого? Зависи за кого? Да, висока пак. 300 денара. Зависи спрема големината. На пазарот се нудеше и купуваше и текстила, задоволни од истиот беа и купувачите и продавачите.